По неколку изминати децении, Македонија добива нови, а се реконструираат постоечките здравствени капацитети. Паралелно со градежните активности во Струмичката болница, каде ќе се инвестираат над 7 милиони евра, се работи на капацитетите во Штип, Прилеп, Куманово, Скопје, Лабуништа и Охрид. Вчера пред жителите на Лабуништа, председателот на ВМРО-ДПМН Никола Груевски вети дека за 40 дена ќе имаат нова амбуланта со служба за итна помош, со што комплетно ќе се покријат потребите на жителите на околните населени места. А до каде сме со она во Лабуништа што го зборува? При крајата. Тоа е готово. Може да идеме да видиме, тоа е околу 10 милиони денари беше. Таму имаме еден дополнителен дел за нови амбуланти, котлара нова, изолација. Практично добивме една поголема амбуланта која што ќе обслужува некаде околу 10 милиони жители. А брза помош? И брза помош. Таму ќе биде брза. Таму ќе биде. Штип пак ќе прерасне во регионален клинички центар. За две години се очекува да биде завршена и новата болница во која ќе се лекува речиси цела Источна Македонија. Во Штип се тера инвестиција. Во Штип се тера инвестицијата, тоа е мега инвестиција. Мега болница. И добро, така како што е предвидено за 24 месеци би требало да биде готово. Со 200 милиони денари се реконструира болницата за белодробни заболувања Свети Еразмо, а паралелно течат градежните активности и на градската болница во Охрид. Болницата во Охрид ја направиме. Таа во овој момент е една од најдобри болници во државата. Таа е знаеме. Што беше Каравина, исто со години беше Каравина. Исто. Втор здравствена установа втора е Свети Еразмо, исто стара, но многу посетена специјална болница. Таа е реконструирана од корен. Од прилике слична инвестиција некаде околу 200 милиони денари таму. И таа одлично тера. За реконструкција на Битолската обшта болница предвидени се 107 милиони денари. Комплетно се менуваат старите прозорци, а за дополнителна заштеда на енергија ќе се вгради и енергетска фасада. Со сличен буџет од 70 милиони денари комплетно ќе се приуреди и внатрешноста на Прилепската болница. Прилеп почнавме со комплетна внатрешна реконструкција. 70 милиони денари е таму инвестицијата. Вчера бевме го отворивме детското одделение. Значи првото одделение е комплетно реконструирано и ставено во функција. Следно е неврологското, интерното и така натаму. И таму и на крај со операционните сали. Операционните сали наварно ги оставаме во летен период, пошто не може и да се работи во операционни сали и да се реконструира, значи мора да се затвора. А во летно време по природа на нештото операциите се најчесто сиде само на итни операции, елективни многу поретко. И се намалува бројот на операции. И планираме таму некаде од средина на јули да се почне реконструкцијата на операционните сали како последно одделение и да заврши некаде до крајот на август. И крајот на август комплетно да заврши реконструкцијата во Прилеп. Наскоро во Куманово ќе стартува изградбата на нов ургентен центар, а со 17 милиони денари веќе се реконструира болницата во Велес. Тоа е делот на ефективност. Таму при крајање проектот и тоа планираме да го почнеме. Значи тоа ќе биде нова инвестиција. Тоа е нова инвестиција и во Куманово. Во Куманово имаме ургентен центар. Што ургентен центар. Таму излезе проектот се направи и од кога се направи проектот, кога баравме дозвола, се констатираше дека некоја улица што е направена, што постои, не била во план, на дел била направена. И моравме целиот проект да го преработуваме обратно, огледано. И тоа е огромна работа. Значи, ни зема уште 6 месеци на препроектирање на проектот. Да. И така идеја, ќе го распишеме тендерот. Веројатно, наредни 3-4 недели тргаме со тендер за градба за ургентен центар. Откако ќе се решат проблемите со проектот, се планира старти на реконструкцијата на градската болница Свети Наум Охридски во Скопје, а комплетно ќе се реконструира и фасадата на болницата 8 септември, која во програмата е предвидена за 2018 година. Новата болница во Козле пак веќе е пуштена во употреба, а заврши реконструкцијата и на болницата во Тетово.